Ја не сум болен, ова е состојба на хендикеп. Најраните мои спомени се, нели, како куцо дете, со штаки, со сите тие проблеми, но мислам дека така полесно се стварува хендикепот или состојбата во која си, бидејќи после не си болен, можеби од нешто си се разболел, но сега не си болен. Моите другари со скршени колена не можат да клекнат пред судбината. Мојата војска, сета ослепена, никогаш не гледа исплашено. Лицата со хендикеп својот креативен потенцијал ќе можи да го вратат во општеството, да не бидат терет, бреме на општеството, туку да бидат чинители, заемни чинители кои што користат и придонесуваат, нели, во заедницата. Хендикепот е еден амбис помеѓу лицето што има некакво нарушување на здравје или на функција и општеството. Токму затоа државата, тоест организираната заедница, треба со позитивни мерки да влијае тој амбис да се намали или да се премости. И кога повторно би се родил, не би одбрал друг живот. Сакам да сум овој Звонко Шапрски.